И оние што гледаат и оние што не гледаат фудбал, веројатно од 11 јуни следната година 2021 ќе бидат прикотвени за своите екрани, бидејќи ќе гледаат Македонија на европско првенство во фудбал и тоа за првпат. Нашата репрезентација синоќа испиша историја така што ја победи Грузија на домашен терен, таму значи во Тбилиси, со резултат 0:1 и кој друг како не Горан Пандев, круна на неговата кариера е токму овој гол, меѓутоа уште повеќе она учество на европското првенство, бидејќи и самиот нели веќе го има изјавено тоа дека ова од сето она што го има освоено како фудбалер на клубско ниво, освои доста, ја освои Лигата на шампионите, го освои оној светски клубски куп со Интер под водство на Жозе Муриньо, ова е можеби најголемиот негов дострел затоа што го постигнува успехот со својата држава, со својата репрезентација. А не за да го одбележаме токму ова и за да видиме што е оно што носи за македонскиот фудбал, веќе на линија го имаме спортскиот новинар и коментатор Дамјан Николовски. Дамјан, добро утро. Добро утро до сите кои што не гледаат, верувам дека има многу кои што не си легнаа вечер и има причина да останат пред компјутерите да следат што се случува со нашите репрезентативци. Така, корона или не корона, синоќе улиците на Скопје, а верувам и во останатите градови беа полни со спортски фанови, пред се фудбалски фанови, но и па и не мора да се биде спортски фан во овој момент, туку само да се сака нели својата држава и да излезеш и да славиш. Ова е историја, ова е дефинитивно историја. Успеавме да се пласираме на за првпат на едно европско првенство. Какви се твоите впечатоци по вчерашниот резултат? Што е она што сега го отвара како можност за нашите фудбалери, за секако и за нашата македонска лига, но и за тренерот на и селекторот на репрезентацијата господинот Игор Ангеловски или познат во јавноста како Мрме? Нескромно ќе кажам дека ова е можеби најголемиот успех во репрезентативниот спорт по самостојувањето на Македонија. Ги видовме одбојкарите, ги видовме и ракометарите, ги видовме и кошаркарите на европските првенства, но фудбалот е спорт броеден по многу параметри и затоа велам ова е успех кој што допрва ќе го анализираме и допрва ќе размислуваме за она што се случи вчера вечер во Тбилиси. Бајковито заврши Горан Пандев, 38 години, капитен на нашата репрезентација, повеќе од 20 години го носи дресот на Македонија, постигнува гол за пласман на европско првенство, остварување на неговиот сон. Како напишано во една, како напишано во еден роман, во една книга, баш Пандев да е тој кој што ќе го постигне голот. Верувам дека многувина посакува тоа така да се случи, ако верувам дека имаш и такви како мене што посакува барем уште еден, два гола во мрежата на Грузија многу порано да биде одлучен над преворот, но сепак тоа беше финале. Видовме дека спортот обединува уште еднаш ни докажува спортот колку влијае по нашата заедница, не само на Балканот, не само во Македонија, туку и во светот, кога се постигнуваат вакви резултати, тогаш се друго се става настрана. И словно ќе се изразам и ќе кажам, спортот уште еднаш му и удри шамар на политиката и покажа дека преку него сите можеме да бидеме обединети. Ова е историски резултат, луѓето излегува да слават во сред корона пандемија, од тоние снимки што може да ги видам во текот на ноќта и утринава. Многумина од нив носеа маски, кои колку можеше се придржуваше до сите мерки за заштита од COVID-19, но верувајте, ова е адреналин кој што го чекаме повеќе од 20 години. И многу е жално што не можеа фудбалерите вистински да пристигнат во Скопје и на плоштат пред, би рекол, 100.000 народ да заедно да го прослава тој успех, но ќе има време за славење. Тука и Европското првенство, ќе ги чекаме, ќе ги испратиме пред се таму. Ќе играме против добри репрезентации, ќе играме против Холандија, против Украина, против Австрија, во Букурешт 2:1, во Амстердам. Впечатоците од пред се би рекол капитенот Горан Пандев и од селекторот Игор Ангеловски е дека ова е она што се бараше и она што сите го очекувавме. 5 години Ангеловски на купата на Македонија ја превзема во едно време, не време кога резултатите не беа баш така добри, а добро се сеќавам Пандев и на пресконференцијата пред заминувањето за Грузија потсети дека имаше времење кога тој беше исвиркуван на градски стадион Филип Втори, Тоше Проевски. Беа исвиркуван да, и дел од неговите соиграчи. Трибините беа празни, јас сум присуствувал на везмалку сите на превери на македонската фудбалска репрезентација.
до досега и наистина е жално кога ќе се видат празни трибини, а игра Македонија без разлика дали игра против Камерун, против Ерменија, против Естонија или против Шпанија, ние стадионот го полниме за Шпанија и Италија. Кога доаѓаат за Англија, тоа е жално затоа што сега гледаат дека овие момци имале квалитет, но не ја добиле на време поддршката и верувам дека ќе ја добијат во Букурешт пред се на двата меча и нема да има COVID-19, до тогаш се надевам дека ќе се појави вакцината и дека ќе можеме сите слободно. Да, или со особен протокол, со мерки за безбедност. Да, верувам дека ќе бидат секако полни тие трибини во градовите каде што ќе се играе Европското првенство. Ќе напоменам уште еднаш од 11 јуни до 11 јули 2021 година беше префрлено. Требаше да се случи годинава, меѓутоа беше префрлено и овој меч со Грузија требаше да го играме и многу порано. Меѓутоа, ги победивме на гостински терен. Дамјан, се почувствува малку и отсутството на еден од нашите најголеми мајстори во средниот ред, секако Енис Барди. Под прашање беше настапот на Арија на Деми, меѓутоа, како што видовме, вложи дополнителен напор, а Деми настапи вчера со оглед на тоа што колку можеше да биде хендикепиран тој среден ред. И се виде дека од прва до 90 минута нашите фудбалери пред се игра квалитетна одбрана. Да не се губи топката така лесно. И имавме уште неколку шанси, особено оние два солистички продора на Ели Фелмас, кој што беше толку близко од нов гол за репрезентацијата. Во однос на надпреварот и самата игра, мораме да издвоиме не само Барди. Барди се повреди во Скопје на подготовките, повреда која што го далечи од овој и најверојатно следните два надпревари кои што ќе се играат во недела и во среда, но Елмас повеќе од 20 дена беше во изолација поради COVID-19, нема многу минути ни на тренинг ни во составот на Наполи. Пандев е преморен, без малку сега надпревар го игра по 90 минути за Дженова во серија, а од останатите репрезентативци има фудбалери па кои што не добиваат шанса во своите тимови, така редовно тука мислам и на Несторовски, мислам и на Стефан Ристовски, кој што ни е заменик капитена, игра во бет тимот на Спортинг Лисабон. И кога ќе сумираме сите тие работи, кога ќе ги погледнеме резултатите кои што ги постигнувавме во континуитет во овие 365 дена, мораме да бидеме задоволни и од Адеми, но и од Барди, кој што упати една страшно емотивна порака пред почетокот на надпреварот на своите суиграчи. Тука е Лиовски, кој игра по 90 минути во Лиц, во Премиер Лигата во Англија. Имаме фудбалери, имаме квалитет. Се надевам дека само малку повеќе ќе имаат минути во своите клубови до почетокот на Европското првенство. Верувам дека ќе има малку измени во составот на Игор Ангеловски, што се однесува до патниците на Еврошампионатот. Тука си неколку млади фудбалери од U21 репрезентацијата на Македонија, кои што можеби ќе добијат шанса на поширокиот список. Но во секој случај одигравме мудро во големите финали, во надпреварите кои што носат ваков резултат, не можете баш така лесно да се опуштите, а Деми играше под инекции, 60 минути издржа, по надпреварот изјави дека никогаш нема да зажали што ја одбрал Македонија во однос на Хрватски покрет повикот од Ковач пред неколку години. И тоа е уште една победа за македонската фудбалска репрезентација што успеа неколку мина играчи како Адеми, како Барди, како Алиовски, да ги убеди да го носат нашиот национален дрес, а тие тоа го поправат одлично. Да. Дамјан, со оглед на тоа што често говориме дека нас ни треба пред се една развојна стратегија и дека овие фудбалери кои што играат во посилните лиги се чувствува тоа, дека нивниот квалитет е во постојан раст. А знаеме како во светот на фудбалот, доколку излезеш на едно европско или на едно светско првенство, на еден поголем турнир, веднаш и скаутирањето на овие фудбалери во домашните лиги добиваат поголем интерес. Веруваш ли дека овој пласман на Македонија на европското првенство ќе биде од огромен бенефит и за самиот македонски фудбал? Сакам и верувам дека со овој резултат на сениорите и со овој резултат на фудбалерите до 21 година со пласманот на Европското првенство во Полска во 2017-та ќе се забележи еден напредок во нашиот клубски фудбал, во домашното фудбалско првенство пред се, затоа што ако добро се сеќавам, Игор Ангеловски го водеше работнички во првата македонска фудбалска лига, тука ги направи првите сериозни резултати пред да добие шанса да биде селектор. Ели Фелмас до пред неколку години играше во работнички. Имаме фудбалери кои сега се дел од пролигашката фудбалска конкуренција, како што е Бетулај, игра за Шкендија, вчера беше
во првиот состав на Македонија. Имаме и ние и тука квалитет, но треба многу повеќе да се вложува во клубовите, во ова ковид не време, со повлекувањето на спонзорите, со она што му се случува на фудбалскиот клуб Варда. Тоа не се добри показатели дека нешто оди на подобро, но јас верувам и се надевам дека работите ќе се сменат набрзо, дека може би и државата малку посериозно ќе се позанимава со спортот, затоа што од кога почна COVID-19 пандемијата, ние многу малку слушнавме од официјалните лица за тоа какви се плановите и кои се протоколите за тоа како ќе се одвива спортот кај нас, а тој се одвива тешко поради COVID-19 и затоа велам може би треба малку да добие наскалило погоре интересот за спортот, не само за фудбалот, тука мислам за сите, а во домашното фудбалско правенство очекуваме импулс кај младите играчи кои што сега ќе видат дека Еден Елмас од работнички преку турската лига па до Наполи покажа дека може да биде носител и кој знае возраст да, а тимот и кој знае каде му е младите... каде му е пикот на кариерата, кој знае, можеби ќе заврши во уште позвучен клуб или како што направи Пандев ќе освои некоја од лигата на шампионите и останатите големи турнири. Дамјан, имаме уште минута време, сакам да те прашам што е Вар во офсайд, емисија која што е најави деновиве. Повел имаме минута, што е Вар во офсайд? Вар во офсайд е еден нов концепт кој што ќе се обидам да го работам барем еднаш неделно, ќе оди на YouTube, на каналот на Вар во офсайд, емисија која ќе таргетира само спорт. Малце да покажеме една поинаква страна, првата емисија требало да биде готова денеска и доди во етер вечер, поврзана ќе биде се како со македонската фудбалска репрезентација на ретроспектива од 15 на 17 минути. Се надевам дека ќе донесе една свежина во медиумскиот етер пред се на интернет. Гледате Вар во офсайд. Поддршка за колегата секако Дамјан Николовски, долгогодишен спортски новинар и коментатор. Дамјан, ти благодарам за овој осврт за синокешниот натпревар. Честитки и до Македонија, честитки до сите што ја следат, ја сакаат македонската фудбалска репрезентација и благодарам за одвоеното време и за покарата.